Ќе се обновува комплетно столаријата во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, за што веќе се обезбедени потребните документи за отпочнување на работите. Со оваа активност ќе се намалат трошоците на енергенси за 30 до 40 проценти, бидејќи постоечките се дотраени, изјави директорот Гоце Савев. Направивме обид да ја промениме столаријата, одобрен е проектот, реализиран е економски оператор кој што треба да започне со работа. Направени се договорите од страна на Министерство, така да на 15 април, се надевам ќе имаме доволно можност да ве повикам и вас, да започнеме официјално со промена на столаријата во училиштето. Битен ни е тој елемент затоа што како енергенс трошиме, за загревање трошиме нафта и дрво, и сега за сега може да се истакне дека трошиме доста енергенси, значи доста средства кои што одат во процес на затоплување и се надевам дека со новата столарија тој дел ќе биде значително поместен. Наша проценка е дека отприлика околу 30 до 40 проценти ќе се намали потрошувачката на енергенси. Покрај овој проект во тек е поставувањето на фотоволтаичните панели, проект кој се реализира со поддршка на општина Кочани. Нашите пресметки со конкретни бројки кажуваат дека принципиелно ќе се заштедува 1500 денари, во денари изразено, дневно. Тоа би значело дека на месечно ниво од 30 до 35 илјади денари ќе се заштедува во електрична енергија во сончевите денови. Посебно е битно тоа што електричната енергија нема да ја акумулираме, туку директно ќе ја предаваме кон операторот, кон ЕВН во случајов, и сета таа енергија ќе се регистрира, односно ќе биде компензирана преку сметките кои што треба да се плаќаат за струја. Тоа е во делот на фотоволтаичните панели. Савев најави реализација и на други проекти, се со цел оваа образовна установа да добие посовремени услови за непречено одвивање на наставата.